министерствата надлежни, владата, значи треба да не очекува дека за кратко ќе дојдеме кај нив. И овој манифест всушност е основа за во иднина да ги креираме сите наши барања, да градиме политики, да бараме промена на закони, а на крајот од денот и да излеземе на протест ако некој од овие барања не ни се спроведува во наредниот период. Медениот месец на владата заврши, се востановија министерствата, така што нема бегање повеќе од соочување со нашата професија. Задолжени за се, надлежни за ништо. Нема да чекаме нов изборен циклус да не платат со политичка платена програма, затоа што нас ни треба достоинство, а не милостина преку изборниот законик со тие пари од реклами. Така што работите треба да се средуваат. Ако имавме времиња кога IT инженерите може да бидат ослободени од придонеси, мислам дека е достоинствено барањето и ние тоа да го предложиме и да го добиеме во најкусен можен рок. Затоа и малку споменавме на претходната средба со заменик министерот за труд. Така што јас одговорно тврдам во име на ССНМ дека ви благодарам за изработката на овој манифест. Сега ние превземаме одговорноста и да се шетаме со него до крајно остварување на сите барања кај оние кои се задолжени и кои ги бираме за да ја завршат работата.